Деновиве заврши огласот за пријавување на невработените лица од општината Кочани за работно ангажирање од 3 месеци во извршување на работи за уредување на населените места во општината. Од понеделник стартува овој проект на општина Кочани, во кој работно се ангажирани 20 невработени лица. Заврши огласот за јавни работи, извршување на јавни работи од страна на невработени лица. Во општина Кочани се предвидуваат да работат околу 20 луѓе кои ќе работат на јавни работи, како што реков, на јавни работи, пред се на чистење на околината во градот Кочани и подобрување на животната средина. Имаше голем интерес при пријавувањето од страна на граѓаните на општина Кочани. При тоа се избрани луѓе кои што одговарат на профилите на работата, бидејќи има и одредени специфични работи што ќе се работат во градот и околината на градот, а исто така и во селата и селските локални патишта на расчистување, така да е внимавано и да има застапеност и од селските средини и од градот, така да очекуваме дека успешно во овие 2-3 месеца ќе се извршат овие работи. Кога почнуваат со работа? Па очекуваме дека веќе од понеделник ќе излезат на терен, ќе бидат под надлежност на комуналното јавно претпријатие, кој ќе раководи со агендата што е направена и обемот на работи што предвидуваме да се извршат во градот и очекуваме дека во овие 3 месеци ќе го подобриме квалитетот на живеење во градот. Во колку се јави потреба за продолжување на рокот, ние секако сме спремни како општина да го продолжиме и овој рок, се со цел да излеземе во пресрет на барањата на граѓаните на општина Кочани. Доколку се покаже потребата од продолжување на проектот, од општина Кочани најавуваат дека истиот ќе биде продолжен за уште неколку месеци.